Козјак против карбинци. Речниот песок и камења кои поплавите ги нанесоа во Козјачка река, направија проблем меѓу општината и жителите. Дојдеа 2-3 дена машини работија, стеснијање реката, звонимо на градоначалникот да дое, не ни се јавува на телефон, и преска му дзвониме, пратилни машини, песок да товарат. И ние му дзвониме на градоначалникот, он вика нека товарат. Ние не даваме, додека реката не се уреде, значи ние како местна заедница, собраме се и имаме состанок, дека од нашето село нема да носат песоко, не може да го црпат, да го носат за укарбинци да прават. Значи, ке градат укарбинци, а ние тука ке страдаме. Неуреденото и стеснето речно корито со жителите е проблем и причина за нервоза. Дополнително, нив ги плашат најавите за нови дождови. Преко река намо ја живеем, ово корито овде на тај страна, на тамо не е ништо направено, толку од земја високо, еден дожд да дојде на река, куде мене куќат, па ќе ме поплави. Ја имам 4 дечиња. Јас тие дечиња дека да идем. Ако падне тај мост, тоа ја едно дете се разболи, дека ќе преѓеме. Немаме од каде да преѓеме. Да газиме вода не може да газиме. Мали деца, жена имам неспособна. Каде ми ќе идеме? Од друга страна, од општина Карбинци најавија дека коритото на Козјачка река ќе биде детално уредено. Со што ќе се заштити целосно селото Козјак од изливање на Козјачка река. Коритото никаде не е намалено, во овој дел не е детално уредено. Кога ќе се среди целото, ќе има сигурно најмалку 25 метри ширина на коритото. Инаку, Козјак е најпоплавуваното село во општина Карбинци, а Козјачка река се смета за исклучително непредвидлива и опасна. Оттука и реакциите на жителите и обврската на општината, речното корито подитно да го среди.